Председателот на Русија Владимир Путин изјави дека наводите за допинг програма спонзорирана од руската држава се обид да се внесе незадоволство пред председателските избори во земјата. Извештаите на светската антидопинг агенција ВАДА ги интензивираа наводите дека во Русија постоела државна допинг програма. Дова дојде откако од страна на лабораториски безбедносни службеници било утврдено оти руски спортисти биле допингувани за време на Олимписките игри во Сочи во 2014 година. Меѓународниот Олимписки комитет кој ги испитува овие наводи им забрани на повеќеме на руски спортисти доживотно учество на Олимписките игри поради прекршување на допинг правилата во Сочи. Путин, кој се очекува да се кандидира и да победи на председателските избори, изјави дека влијанието на Соединетите држави врз меѓународните спортски организации би можело да има штетен ефект врз Русија. Но, вот мене што беспокоит. Вы понимаете, Олимпиада должна окончание когда произойти? В феврале, да? А выборы у нас когда президентские? В марте. Очень большие подозрения, что это все делается для того, чтобы, ну, конечно, для того, чтобы создать необходимую для кого-то обстановку, вызвать недовольство любителей спорта, спортсменов тем, что якобы государство было причастно вот к этим нарушениям, и за это вот оно отвечает. Путин додаде дека меѓународните спортски организации, вклучувајќи го и меѓународниот Олимписки комитет, биле многу зависни од различни фактори, пред се спонзори, како и од оние кои купуваат телевизиски права за реклама. Ова е голем комплекс на врски и фактори на зависност, изјави тој додавајќи. Большие подозрения, што нам в ответ на наше мнимое вмешательство в их выборы хотят создать проблемы при выборах президента России. Что очень, если это так, это очень плохо, поскольку подрывает сам смысл олимпийского движения. Во минатиот месец Путин рече дека меѓународниот олимписки комитет е под притисок на Соединетите држави за да спречат Русија да учествува на зимските олимписки игри во Пјонгчанг во 2018 година. Како и да, во светот се зголемува бројот на барања да му се забрани на рускиот тим да учествува на предстојната зимска олимпијада. За ова прашање извршниот одбор на МОК ќе решава на состанокот закажан во почетокот на идниот месец.